Локациите најчесто ние си ги бираме, односно гледаме да биде поурбана средина, односно да има повеќе препреки за прекачување и така натаму. Чисто така имаме така на сите населби како неколку локации каде што вежбаме и се снаоѓаме. Во главно не ни е толку битно местото, битно е да се собереме и да направиме еден добар тренинг. Здраво, јас сум Теодор Богоевски, тренирам паркур и фриран 4 години и имам 18 години, доаѓам од Скопје. На многу врати сме тропале, многу ни биле вратите затворени, бидејќи го сметале ова како ризичен спорт. И не можам да кажам дека сме се откажале, но гледаме сами некако да се снаоѓаме. Тоа е една точка А, која што треба да стигнеш до точка Б, односно да ги совладаш сите препреки. Така и во животот треба да побрзаш и да ги решиш проблемите што побрзо. Мојата порака до младите е да бидат храбри, никогаш да не се откажуваат. Сѐ што имаат замислено, нека си остварат, нека бидат напредни, нека не ги слушаат точно родителите што им кажуваат, бидејќи секој си одговара за своите последици, а до институциите имам да, не знам, некогаш нека ги слушнат нашите барања, па нешто барем од нешто да се оствари.